Уште од мали нозе се занимавам со спорт. Пред да започнам со атлетика, јас почнав да тренирам боречки вештини, но уште од многу мал јас имав вишок енергија и бев многу енергично дете, но секогаш ме кочеше малку фактот поради тоа што имав неколку килограми повеќе него тоа што треба. Децата, односно моите тренинг партнери, цело време ме нарекуваа дека сум дебел, дека морам да ослабам, дека не сум за овој спорт што го тренирам. И мене буквално во подсвест ми влезе тоа дека јас не сум за тој спорт и бев на работ дали да се откажам или да продолжам. Запаѓав во депресија, едноставно се мразев самиот себе си. Но сепак, иако сум ги имал тие тешки моменти, сепак не сум се откажувал и сум верувал во себе дека имам во мене екстра енергија и дека токму тоа еден ден мене ќе ме направи вистински шампион. Ги замолувам сите дечиња да не го чуваат тоа во себе, туку да побараат помош од родителите или пак од тренерите, од наставниците за врсничкото насилство и тоа мора да престане. Заедно да се избориме против врсничкото насилство.